пирее троскот на трева, а некои ја викаат и коштрева. Ама ти колку сакаш кошкаја, корнија, кубија, таа пак не умира. Само малку да се допре до земјата и пак ќе се фати, ќе оживее, ќе потера. Ништо не ја ништи таа трева. Започнувам вака, со овие зборови, сакајќи да дадам увертира на суштината на мојот говор. Интересно, нели? Сите знаеме дека овие зборови се однесуваат на македонскиот народ кој, иако долги години под окупација од различни народи, сепак се уште постои под ова небо. Македонија, македонци, колку гордо звучи тоа. Но не нема, тонеме, склони сме кон самоуништување. Се прашувате зошто? Велат во младите еднината. Кои млади? Докторот од Штип, кој е прогласен за најдобар водоинсталатер во Германија? Колку тажна слика. Зарем ова треба да биде представата за нашата татковина? Желни сме за промена, па затоа оние кои длабоко во срцето е посакале, веќе се надвор од државата. Далеку од овде, далеку од оваа небитнина полна со лажни патриоти, кои само пред камери ја сакаат татковината, а зад нив кројат планови како да ја сотрат. А другите, може би некој од нив во моментов, додека говорам, си ги пакува куферите и е полн со надеж и желба за подобро утре, знаејќи дека таму некаде на западот ќе биде повеќе ценет од кога во собствената држава, во која владетеле апатијата, а вечен слуга индиферентноста. Па сигурно ќе се согласите со мене. Дури ни најдобриот холивудски режисер не би изрежирал една ваква трагикомедија. Државата ќе ни остане без народ, а ние овде што правиме? Кажете? Очите ќе си ги ископаме поради политика. Се обседнуваме со неа, се обседнуваме со тривијални прашања и празни плитки ветувања за кои не треба ништо повеќе од партиска книшка. А кој е виновен за тоа? Минатите, сегашните и идни слепи предводници на оваа држава, кои не прават ништо повеќе од раздор меѓу луѓето, кои не делат на овие или оние, на наши или ваши, и се тивкиот убиец на мотивацијата и амбицијата на младиот човек. Токму во моментов во нашата најсакана или најсакана Македонија, токму тие партиски книшки вредат повеќе од дипломата за завршено високо образование. И токму тоа е причината што на ова тло владее чувство на безнадежност и депресивност. Недостатоците, манифестирани во секоја сфера на нашето живење, за кои невешто се прават обиди да се прикријат, се гласни одговорник за создавањето неквалитет, истиснувајќи го квалитетот. И нормално, како да живее младиот човек во едно такво општество, каде од густиот и загаден воздух вдишува криминал, а издишува корупција? Затоа, ние што се уште сме во оваа држава, да бидеме промената која што сакаме да ја видиме. Да се избориме и излеземе од канџите на едно умието. Да пробаме од петни жили да ја промениме свеста во нашата татковина. Воспротивно, оние што ќе останат овде, ќе продолжат да бидат робови на политичкиот дух, кој реално не не води никаде освен во пропаст. А жално е што само за тоа знаеме. Македонија вечна. Благодарам.